Започна изградбата на пешачка конзола кон градските гробишта за поголема безбедност на пешаците и на сите учесници во сообраќајот, бидејќи во делот на клисурата во Штипско Ново Село нема тротоар, па пешаците се движеа по коловозот на регионалниот пат Штип – Радовиш. Градоначалникот Иван Јорданов рече дека во изградбата на пешачката конзола се решава еден неколкудецениски проблем за граѓаните на Штип кои се движат пеш до градските гробишта, Бања Кежовица, викенд населбата Плуждино и Државното средно училиште Искра. Започнати се активности за решавање на проблемот кој што со децении наназад се провлекува, а тоа е небезбедната клисура на излезот на градот од Ново Село, која што најповеќе ја користат пешаците кои што минуваат овде и до Бањата Кежовица, до градските гробишта, викенд населбата Плуждино, Државното училиште Искра. Верувам дека со проектот кој што предвидува конзолно пешачка патека, ќе се зголеми безбедноста на сите пешаци кои што ја користат оваа улица. И она кое што морам да го истакнам е дека и покрај тоа што кога влеговме во проектирање на и реализација на овој проект, многумина не советуваа дека практично е невозможно да се направи пешачки премин на точката каде што е најтесна клисурата, сепак со соодветно решение, со соодветен проект се изработи решение кое што деновиве ќе се работи и верувам дека за неколку недели од денес оваа црна точка и небезбедна клисура веќе ќе биде минато. Од буџетот на општината се издвоени околу 9 милиони денари за реализација на овој проект, вели Јорданов, а со истиот ќе се обезбеди безбедно движење за сите пешаци. Некаде околу 9 милиони денари се издвоени од буџетот на општина Штип за реализација на овој проект, како што јавноста знае, некаде на средината од клисурата па до, еве, Државното училиште Искра ќе биде изработена пешачка патека со конзола и со тоа ќе се обезбеди безбедно движење на пешаците кои што транзитираат овде. Нема да застанеме по однос на безбедноста во сообраќајот со реализација на проекти, како што најавивме во изминатите денови, многу делници, многу сообраќајници кои што никогаш досега немале пешачки патеки, ќе бидат опфатени со проектот за поголема безбедност на пешаците во сообраќајот и верувам дека ова е само една од низата на проекти со кои што општина Штип во периодот што следи ќе работи на реализација на пешачки патеки и на зголемување на безбедноста во сообраќајот. Штипскиот градоначалник на денешната пресконференција потенцираше дека локалната власт нема да застане со реализација на проектите кои се за подобра безбедност на сите учесници во сообраќајот.